Добро вечер, вечерни вести на Канал 5. СДСМ и ДУИ подготвиле сосема нов закон за амнестија со кој ќе бидат опфатени осудените од 27 април. Изјави во самовистина претседателот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов, а целта рече дека се уставните измени. Иако се уште нема најави за обезбеденот во третинско мнозинство, Трајанов тврди дека според неговите информации тие ќе се гласаат на 18 октомври. Ексклузивно за ваша телевизија, бидејќи се подготвува трет исти таков, али многу посилен удар, веќе е подготвен закон за амнестија. Не измените кривичниот закон, што помина не овој закон што го подготвува Министерство за правда, трет. Има подготвен трет закон за амнестија. Кој го подготвува и што? Го подготвува СДСМ и ДУИ, вклучени са експерти, вклучени са обвинители, адвокати, и направен преглед на кривични дела за кои што се судени поранешни носители на јавни позиции. Опфатени се сите дела врзани за тие што се судени за 27 април. Според моите информации, некаде на 18 октомври ќе се гласа за останалите промени. 18 октомври? Октомври. Доколку не поминат, везна шпот, след тоа ќе се судени на брзи избори. Од поправката на топловодот на мостот Беласица ќе зависи колкави сметки за парно грејење ќе добијат Скопјани за време на новата грејна сезона. Првиот човек на регулаторната комисија Марко Бислимовски вели дека доколку градските власти не го санираат мостот, ќе се случи ценовно цунами за грејење. Додека не добиеме цврсто уверување дека ќе се постави, ќе се врати цевководот на мостот Беласица, Регулаторната комисија за енергетика нема да донесе одлука. Доколку не се постави тој цевковод, ќе имаме проблем со произведената количина на топлинска енергија од ТЕТО. Доколку не се постави овој цевковод, тогаш би ни се случило ценовно цунами. Што и да се случи, нема да дозволиме било какви ценовни шокови. Треба да се знае дека приносењето на оваа одлука треба да се вратат 6 милиони евра назад по заемница на владата. Сега тоа дали враќање ќе биде одеднаш или ќе се договориме со владата доди за период од 2 години од 3 години, ќе видиме, и од тие причини не можам да ви кажам во моментов колку би била цената на топлинската енергија. Председателот на државата Стево Пендаровски се обрати попладнево на Генералното собрание на Обединетите нации, порачувајќи дека меѓународниот поредок е темелно разнишан на повеќе точки во светот по руската инвазија во Украина. Тој притоа забележа дека планетарната безбедносна архитектура, во чија основа е токму Обединетите нации, е посебно разнишана, бидејќи постојана членка на Советот за безбедност и легално напаѓа земја членка на истата организација. Председателот кажа дека Македонија е земја каде што се негува солидарноста, но и невисоките стандарди за заштита на правата на сите етнички заедници. Пендаровски зборуваше и за тоа што ја очекува земјава. Од 91-та отворивме процес на внатрешно демократско созревање преку афирмација на правата на етничките заедници до највисок можен степен и негување на културата на диалог, при решавање на проблемите на внатрешен план, но и во односите со соседите. Го прифативме компромисот како начин на решавање на проблемите, не како израз на слабост, туку напротив, како израз на самодоверба дека сме способни да ги заштитиме собствените интереси без да ги повредиме интересите на останатите. Остануваме меѓу најголемите промотори и на регионалната соработка во Југоисточна Европа, настојувајќи истовремено да ги исполниме критериумите за членство во Европската Унија не подоцна од 2030-та. Кај нас не постои дилема дека јакнењето на демократските институции во континуитет со загарантирана рамноправност на сите граѓани е единствениот можен пат до поголема кохезија во едно мултиетничко општество. А измени на Законот за државјанство прави и Албанија. Со нив на албанците од Македонија и од Косово им се олеснува патот до државјанство. Граѓаните на Косово и Македонија, каде што албанскиот
е официјален јазик и го зборуваат јазикот како и ние, добро ја знаат нашата историја исто како и ние, да не мора да подлежат на тест за јазик или познавање на историјата. Оваа одлука би ја нарекол историска за унапредување на одговорноста што ја има матичната земја за оние што аплицираат за пасоши со натурализација, рече министерот за внатрешни работи на Албанија Тауланд Бала. Измените на законот за државјанство беа усвоени во албанскиот парламент со 97 гласа за. Опозицијската ВМРО-ДПМН и посинокешната редовна седница на Централниот комитет на партијата излезе со став дека ниту еден од нивните 44 пратеници нема да даде поддршка за уставните измени за внесување на бугарите во Уставот. ВМРО-ДПМН го осуети планот на власта, на Оската, ДУИ, СДС и поранешни функционери на опозицијата, кои одлучиле да се стават на нивно располагање преку валкани дилови за причини само ним познати, а кои директно ќе одат на штета на македонскиот народ. Дополнително се потврди силната кохезија која има пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата од почеток до крај, сите 44 пратеници, а во однос на неприфаќање на уставни измени под бугарски диктат. Седницата на Централниот комитет на ВМРО-ДПМН, за која од партијата вела дека е редовна и се разговарало за актуелната политичка и економска состојба во земјава, се одржа во екот на јавните преписки на релација Груевски-Мицковски, кои започнаа пред неколку дена, откако актуелниот партиски лидер за германскиот весник Frankfurter Allgemeine Zeitung изјави дека неговиот предходник има валкани договори со власта за да се изгласаат уставните измени. Груевски синоќа им порача дека ако зборуваат за него на седницата, им стоел на располагање да се вклучи во живо преку видеоврска и за прв пат излезе со став дека не треба да го менуваат ставот околу уставните измени. Влијание на пратеници да гласаат некако за било која точка од моја страна ниту имало, ниту во последните една година сум разговарал воопшто со некој пратеник. Ниту пак сум планирал такво нешто. Ниту пак мислам дека треба да го менуваат ставот на партијата по однос на точката околу промената на уставот, напиша Груевски. Ги следевте вестите, имајте убава вечер.